Мислам дека не само во бизнисот, туку воопшто владењето на правото не е една од областите за кои што можеме да се пофалиме многу како држава. Мислам дека тоа е нотирано во извештаите на Европската Унија, тоа сите го нотираат и тоа е, да речем, една поблага форма на она што е навистина реалност на терен. Да имате вие предмети судски кои што траат многу долго, секој ден плюс за било каков предмет каде што некоја фирма чека да го добие и се надева дека ќе го добие судскиот процес, значи пари. И неефикасноста воопшто на системот и прашањето дали испорачува правдата, мора да биде еден од врвните приоритети. Мислам дека ако направите анкета кај бизнисмените, нема да добиете многу пофални оценки за состојбата со владењето на правото во земјата.